Почитувани гледачи, добре дојдовте во Актуелна тера. Простете заради прекинот на нашата програма во попладневните часови, овој регион во Нова Битола остана без електрична енергија. Еве ги вестите на денот. Одби работа на црно, едукација за средношколците. Бенефитот на малите фирми од Европската банка за обнови и развој. Во Љубојно, нов откупен центар за јаболка. Протест за поддршка пред судот во Битола. 70% од компаниите кои ги користеле услугите на Европската банка за обнова и развој го подобриле своето работење. Советодавни поддршки денеска беа представени пред стопанствениците кои веќе ги користат и заинтересираните потенцијални корисници. Маја Богоевска. Можностите за советодавна поддршка на македонските бизниси што постојат преку Европската банка за обнова и развој денес беа презентирани пред стопанствениците во Битола. Меѓу нив имаше заинтересирани да го искористат бенефитот, но беа присутни и компаниите кои имаат успешни приказни. Веќе, иако проектот не е завршен, голем дел од планираните подесувања, подобрувања веќе даваат резултати, така да ние можеме само да препорачаме и на другите македонски компании кои што во одредена своја област на работењето можат да се најдат заедно во проектите со Европска банка, сметам дека може да имат само корист, а трошоците кои што при тоа настануваат, мислам дека се минимални во однос на придобивките. Ефектите секако се евидентни, затоа што пред кога ќе се вратиме назад пред 2 години кога почна проектот, ние имамне знатно помалку производи, имамне знатно помалку пазарен удел како во Македонија, така во извоз. Сега после 24 месеци може да се видат вистинските резултати, затоа што од тогаш па навамо ние извезуваме уште во неколку земји. Конкретно тој проект со Европска банка што го тераме е многу користен за да бидеме поконкурентни при извозот. Тоа значи да имаме нови, пософистицирани производи кои што не се секојдневни на пазарите и се до тоа го постигнеме заеднички со консултантите што ни ги обезбеди Европска банка. Општина Битола дава поддршка на малите и средни предпријатија. Општина Битола веќе подолг период назад, повеќе години, прави концепти, стратегија и веќе имаме и реални резултати. Знаете дека сме првите кои што направивме стартап центар во регионот и мислам дека имаме одлични резултати. Таа програма постепено се менува, некојаш згаснува, некојаш се наоѓаат нови фондови да продолжи понатаму. Меѓутоа, ова денеска што сме овде, исто така се однесува на малите и средните предпријатија, малите и средните бизниси. Мислам дека е одлична иницијативата на Европската банка за обнова и развој, затоа што тие веќе и досега имаат исклучителни резултати, а има и фирми во регионот и во Република Македонија, па и од нашата општина, кои што имаат многу подобри резултати после соработката со консултантите, стручните луѓе, експертите, кои што доаѓаат преку проектите на Европската банка за обнова и развој. Со користењето на советодавната поддршка, фирмите имаат раст на нивните бизниси. Многу компании направиле промени во начинот на своето работење само на база на еден добар совет од компетентна личност и во право време. И тоа низ бројки презентирано е следно. Значи, до сега сме работеле во Македонија со преку 690 компании од различни сектори и резултатите се следни. После нашата интервенција, компаниите го зголемуваат, значи 70% од компаниите го зголемуваат својата продажба за во просек од 70%, што е исклучително добар податок дека нашата интервенција носи кон развој на бизнисот. Европската банка за обнова и развој помага на малите и средни предпријатија во Македонија и им овозможува пристап до бизнис советување од 1998 година. Некогашната задруга денеска стана откупен центар за јаболка во Љубојно, нова инвестиција вредна 150.000 евра. Оливера Михајловска. Во рамки на 14-тиот јаболкобер во Преспа, годинава обврската е да се стават во функција неколку стопански капацитети. Тоа почна да се реализира. Во Љубојно, некогашната задруга стана капацитет за откуп, калибрирање и производство на јаболкови сокови.
Инвестираше во реконструкција на овој објект кој што порано представуваше задружен дом, селски задружен дом, меѓутоа со една огромна желба и волја на инвеститорот овој објект се успеа да се реконструира и да се овозможи да се отвори овој капацитет за преработка на јаболка. Јас сум навистина среќен и задоволен што еве во овие 6-17 месеци од преземањето на функцијата градоначелник на општина Ресен успеваме да го отвориме овој капацитет, а наскоро ќе зборуваме за нешто уште поголемо, тоа ќе е отварањето на големиот откупно-дистрибутивен центар во индустријската зона Макази. Инвеститорот ја искористил владината поволност и со сопствени средства во висина од 150.000 евра го отворил овој капацитет. Дојдов со ентузијазам во Преспа да инвестираме капацитет за производство на сокови, природни сокови од јаболка и со идеја дојдов да отвориме еден капацитет, да го промовираме јаболкото. Преспани познати по овоштарството, а посебно по производство на јаболка, задоволни од инвестицијата во нивниот крај. Имав можност да го пробам сокот од јаболка, морам да признам дека е одличен. Доста мислам среќен што вакви инвестиции се отвараат во Преспа и дај Боже што повеќе да ги има. Ова не би влијало, мислам, на откупот на цената на јаболкото. Почетна цена мислам дека е 3 денари за индустријско јаболко и мислам дека таа почетна цена е доста солидна. Плановите на инвеститорот покрај моменталните 10 вработувања планирал проширување и зголемување на бројот на вработени. Откупните цени не биле дефинирани заради се уште незапочнатиот откуп, но 18 денари за килограм сортни јаболка и 15 денари за другите видови се бројките кои се зборуваат. Планираат и отварање на ладилник и сушара во иднина. Одби работа на црно е проект со кој се едуцираат професорите кои треба да ги запознаат средношколците со работата на црно. Проектот се реализира веќе 4-та година. Одби работа на црно е проект на Министерството за труд и социјална работа, Министерството за образование, Агенцијата за вработување, како и агенциите за привремени вработувања, чија цел е едукација на професорите од средните училишта заради нивно запознавање со основните права од работен однос. Пред се класни раководители на ученици од завршните години, значи 4-та и 3-та, онаму каде што се 3-та, со цел потоа тие да направат дисеминација, да пренесат своји искуства, своји знања, она што ќе го стекнат како информација тука на своите ученици. Со нив понатамошно целосно информирање и продолжување и пријавување на пазарот на трудот. Значи средношколците се на чекор пред да се сретнат со пазарот на трудот. На чекор од реализација на тој дел од својот живот и треба да имаат информации и во повеќе дејности, меѓу кои во оваа област. Проектот се организира по 4 пат, а се реализира во 2 фази. Целта на проектот е да се намали работењето на црно, да се легализираат работните места. Тоа е добро за сите, како во однос на стажот и акумулирањето на привилегии што ги има вработениот работник и во однос на придонесите што се уплаќаат на државата. Тоа е поврат, тоа е фидбек за сите нас. Се надевам дека ќе имаме успех во оваа трибина, затоа што очигледно дека е создадена една платформа во државата околу која се собираме сите, меѓу кои агенцијата каде што работам јас, и дека ќе го намалиме работењето на црно за доброто на сите. На овој начин, со овој проект, младите можат да ја препознаат сивата економија. Пред судот во Битола денеска протест за поддршка на Славе Даскаловски, познат во јавноста со случајот за кој беше обвинетот и е виновен за одземањето на 100.000 евра од подперница на 80-годишната Марија Лукаровска од Битола. Беше осуден на 10 години затвор, но потоа му беше пресудена ослободителна пресуда. Денеска, како што ни соопшти од судот, тој се најде на обвинителна клупа за друг предмет, загрозување на сигурноста. Бил осуден на 5 месеци затвор. Самиот побарал да започне со одлежување на казната, апелација ја потврди пресудата, Врховниот суд ја укина и денеска почна ново судење. Протестирам, сакам поддршка да му дадам на Славе во моје име и во името на сите пријатели што го знаат, дека ова е правна држава, дека правдината секогаш ќе биде на прво место и се надевам дека овој случај
ќе заврши онака како што треба, правично. Што значи дека и денес треба да падне таа пресуда во полза на Славе Даскаловски и цела јавност дека знае, меѓу кои вас вие медиумите треба да го пренесете да знае општо цела Република на Македонија, што значи колку е правосудството по името на правдината. Денеска битолските социјалдемократи одржаа пресконференција, темата беше тутунот во Могила. Наместо борба со организираниот криминал со тутун и цигари, МВР под водство на Јанкуловска ги казни невините земјоделци од село Могила. Наместо соочување со вистинските криминалци кои прават огромен профит на грбот на могилчани, Груевски и Јанкуловска се впушта во панична акција, во која за жал настрадаа чесни земјоделци на кои им беше одземен тутунот. СРСМ остро се спротивставува на решавање на скандалозниот случај со грубо одземање на тутунот од чесни тутунари, кои биле наведени на вонзаконско производство на тутун. Владата на Република Македонија итно да најде начин да ги обештети земјоделците од Могила, кои наивно верувајќи на ова власт, влегле во незаконско производство на тутун од Вирџинија и сега се оставени на цедило и прогласени за виновни од истата таа власт. СРСМ бара веднаш да се најде организаторот кој ги намамил земјоделците од Могила противзаконски да садат од тутун од Вирџинија и истиот да сноси одговорност. Еве што ги гледате во продолжението на Актуел. Браќата Зекировски година со свој филм на Манаки. И за други теми покусата пауза, останете со нас. Вашето мислење нам ни е важно, затоа што Тера телевизија е на страната на гледачите. Искажете ги вашите ставови на нашиот веб-портал tera.mk. Прашањето за оваа недела гласи: со што најчесто стигнувате до работното место? Со автомобил, со такси, со автобус, со велосипед, пешки? За резултатите од анкетата читајте на tera.mk или гледајте во вестите на Тера телевизија. Решен проблемот со децата од медицинското училиште во Битола. Откако им ги вратија документите, од Министерството за образование не одговори позитивно на барањето на училиштето за намалување на поените, за да може да запише ученици со кои ќе се пополнат непополнетите места од двата уписни рока, децата со родителите излегоа на протест. Директорката тогаш им вети дека ќе сторат се што е во нивна моќ за стотинат ученици да бидат вратени на настава. Родителите за случајот се обратија и во општина Битола, а Советничката за образование контактирала и со Министерството во Скопје. Министерството за образование реши да ги прифати барањата на училиштето и учениците кои стравуваа дека ќе останат на улица ги врати на настава, со што ја продолжија школската година. Министерството за образование и наука и покрај најавите за штрајк од синдикатот на СОНГ апелира до родителите в понеделник да ги пратат децата на настава, бидејќи Министерството и општините ќе овозможат услови за непречено одвивање на образовниот процес. Министерот Абдулаки Мадеми побара од председателот на СОНГ Јаким Неделков да не манипулира со учениците, а родителите ги потсети дека оние кои нема да ги пуштат своите деца на училиште ќе платат казни, тоа во износ од 1000 до 2000 евра. Неделков пак нагласува дека никогаш не упатил повик до родителите да не ги праќа децата на настава, а министерот го обвини за притисок со цел штрајкот да не се одржи. Министерот е свесен дека огромен број членови го поддржуваат генералниот штрајк. Исто така е свесен дека се вршат притисоци и тоа преку медиумите и преку институциите, условно кажано, наши членови, вели Неделков. Битолските борци по повод Светскиот ден на мирот организираа марш на мирот. Времето не им се погоди, но ја пратија пораката. Генералниот секретар на Обединетите нации 21 септември го одреди како ден на мирот. И не случајно му го повери на ветераните од Втората светска војна да го манифестират и да го прославуват и да го организират. Затоа што тие беа непосредни учесници и знаат што значи војна, војната носи пустош, убивање и слично. Да се подсетиме само на една мисла на академико Волна Старова, искажани на денот на мирот, кога рече: во мирот синовите ги сахрануваат родителите. Меѓутоа во војната родителите ги закопуваат, односно ги сахрануваат синовите, што е најголема трагедија и несреќа.
Ние знаеме што значи војна, што значи мир и затоа треба човештвото да се бори, да се задржи овој мир. Свесни се сега и покрај големите настојувања да се задржи мирот, се уште харат војните во Ирак, во Сирија, во Авганистан, во Либија и слично. Затоа се поставува прашањето, треба да се настои по секоја цена да се одржи мирот. Треба да сватат еднаш и да сватат државниците на меѓународен план да го одржат мирот, затоа што тие конфликти само може да се решават со диалог. СВР Битола поднесе кривична пријава против 27-годишниот тата од Битола за сторено кривично дело, неовластено производство и пуштање во промет наркотични дроги. На 29 јануари оваа година АТА е затекнат од страна полициски службеници во интернет кафе во Битола и при извршениот личен преглед кај него се пронајдени оцемени 2,87 грама амфетамин. СВР Битола поднесе кривична пријава и против лицата РТ-33 од Битола за сторено кривично дело неовластено производство и пуштање во промет наркотични дроги и против ГВ 36 години од Битола за сторено кривично дело овозможување на употреба наркотични дроги. Во периодот од 29 октомври 2013 до 1 ноември 2013 година РТ во повеќе наврати му продавал на ГВ пировалерон, прашкаста материја со сличен состав на амфетаминот и екстази за сума од 6000 денари, кој така набавениот пировалерон го овозможувал на уживање и на други лица. На 1.11 и 2.11 ланската година од страна полициски службеници е извршен претрез во хотелот каде престојувал ГВ и во домот на лицето РТ, при што се оцемени вкупно 9,34 грама пировалерон и 0,23 грама марихуана. Погрешна игра е насловот на филмот со кој браќата Омер и Беби Закировски за прв пат се представија на овогодинешниот филмски фестивал во Порт Стивенс, Австралија. Во моментот подготвуваат ново филмско остварување, а во денешниот скајп разговор со нив од далечната Австралија рекоа дека е можно до година да се видиме со нивни филмови на фестивалот на филмската камера Браќа Манаки во Битола. Браќата Закировски преку скајп ова телевизиско интервју за Тера телевизија во чест на учеството на вашиот филм Погрешна игра на австралискиот фестивал. Прво збор два за самиот филм, кусометражен игран, 15 на минути. Да, значи, како што кажа Стево, значи голем поздрав до гледачите на Тера телевизија и баш ни е често акете ние од далечна Австралија на нашата битолска телевизија, премиерно. Значи, прв пат да кажеме нешто за нашиот филм. Значи, Погрешна игра е краткометражна крими драма, каде што во една сурова погрешна игра се сплеткуваат двајца другари од детството и таа игра завршува трагично за еден од нив, благодарение на еден трет лик кој што се јавува и кој што е добро организира таа погрешна игра, каде што едниот се доведува во состојба да смисли или да креира убиство на неговиот другар, кој што на крајот сето тоа изгледа испаковано во на кутија, сам во кутија не буквално, меѓутоа е спаковано така добро што сето тоа убиство уствари изгледа на само убиство. Значи, во кратки црти, да кажам малце за околу содржината на филмот. Значи, филмот за твојот брат прашањето, како стигнавте на фестивалот? Па најпрво Стево ви благодарам што ни дадовте можност да бидеме гости во вашата емисија. Да ги поздравам сите битолчани кои што ќе не гледат. За филмот, значи за филмот да испративме, видовме дека успори филмот ги се отвори сесијата за аплицирање за филмови, го испративме филмот. После неколку дена добивме имейл назад дека филмот е примен на фестивалот. И стварно ни беше чест да видиме првите, така да речам, македонци во Австралија кои успеле да стигнат на еден филмски фестивал во Австралија. Значи, Австралија, во поглед на филмот, е на многу незавидно ниво или, да кажам, на почетна фаза на не знам, значи, не знам ни како да се изразам, неќам да навредувам, пошто ќе тука 5,5 години живеам, иако навредив. Меѓутоа, да, разочаран сум од Планирате следен филм, следен проект што ќе го работите? Па, моментално работиме на два проекти. Едниот краткометражен, а другиот долгометражен.
Краткометражниот е јужноамериканска приказна која ќе се снима овде во Австралија. Ја работиме со јужноамериканска екипа. А долгометражниот е интересно, баш и навреме прашањето, пошто долгометражниот филм ќе биде копродукција во Австралија и Македонија. Значи, би требало да се снима пола филм во Австралија, пола во Македонија. Една многу интересна приказна, али отом потом, што би се рекло, а меѓутоа да, работиме и нон-стоп сме во тек со тие работи, така да не заостануваме никако. Значи до година со филмот да ве очекуваме на Манаки? Јас ќе одговорам. Значи, би сакале да бидеме дел од Манаки, значи дефинитивно. Меѓутоа не со овој филм, ние имаме уште два други филма кои што се снимени после погрешно време. И се надевам дека со едниот од нив ќе пробаме да бидеме дел од тоа големо филмско остварување во нашата држава. А овој филм битолчани, односно гледачите на Тера ќе го гледат преку Тера телевизија, или како што се договоривме ќе го имитуваме. На крај на ова интервју јас да ве поздравам, а доколку вие имате некого да поздравите овде во родната ваша Битола, повелете. Па пред се да ве поздравам сите вас во телевизија Тера и сите сограѓани, сите кои што не знаат. Од мене е тоа. Не, добро, и јас, значи, сте уште наш благодарам многу што така ни даде ни ја даде можноста да бидеме на една од нашите телевизии, која што мене е многу драги, каде што јас веќе години бев дел од таа екипа и моите почетоци се баш во Тера телевизија. И, значи, не знам, голем поздрав до сите битолчани и нека не очекуваат следната година на Манаки. Фала ви многу, поздрав од нас. Благодарам. Утре концерт на Чоканче. Како што пред неколку дена објавивме, членовите на битолската рок група Чоканче го подготвија нивниот концерт. Ќе се одржи в сабота, 27 септември од 21 часот на малата сцена во Битолскиот народен театар. Концертот пред неколку дена го најави Бранко Шполјарик Палјачо во интервју за Актуел. Еве што донесува светот на Актуел. Групата Г7 му се закани на Русија со нови санкции. И за други вести од светот по кусата пауза, останете со нас. Ансамбл Македонија одржа концерт во Центарот за култура. 2 интернационални награди за членовите на Тралало. Солза и смеа ја започна новата сезона на скечеви. Кипарската полиција соопшти дека тешко не успеала да ги убеди над 300 сириски бегалци да го напуштат крузерот Саламис Филоксенија, со кој тие вчера беа спасени од рибарски брод што тонеше. Крузерот со емигранти доцна синоќа пристигнаа во градот Лимасол. Сите 345 бегалци, од кои 293 возрастни и 52 деца, вчера беа евакуирани на крузерот, што во попладневните часови пристигна до рибарскиот брод со кој тие патуваа. Маршрутата на крузерот била променита по наредба на Обединетиот спасувачки координативен центар на Кипар, кој вчера наутро доби сигнал за помош од брод со мигранти што се наоѓал на 100 километри јужно од кипарскиот град Пафос. Соединетите американски држави го користат најскапиот и најнапредниот борбен авион во историјата за напади врз позиции на исламската држава во Сирија и Ирак, F-22 Рапор. Пентагон во понеделникот во борбата против борците на исламската држава ги вклучи ловците F-22 кои во својот арсенал ги има уште од 2005 година. Програмата на борбените авиони F-22, која ја прави компанијата Lockheed Martin со поддршка од Boeing и други компании, чинила импресивни 67 милиарди долари. Председателите на Русија и на Украина, Владимир Путин и Петро Порошенко, телефонски разговарале за можност за одржување средба, изјави висок представник на Кремљ. Советникот на Путин за надворешна политика Јури Ушаков денеска изјави дека Путин и Порошенко телефонски разговарале за можноста лично да се сретнат на билатерална или интернационална средба со учество на германската канцеларка и францускиот председател.
Тој додаде дека се уште не се знае датумот за таква средба. Во меѓувреме Ројтерс цитираше неименуван извор од германската влада, кој вели дека нема планови за средба на лидерите на Германија, Франција и Украина, при тоа додавајќи дека такви разговори не се исклучуваат како корисни. Лидерите на групата 7 најразвиени економски во светот и се заканија на Русија со нови санкции, доколку не бидат запрени сите вооружени судири и доколку не го исполнат ветувањето дека ќе стојат настрана од Украина. По заедничкото соопштение, лидерите на Г7 наведуваат дека Москва може да очекува олеснување на санкциите од Европската унија, Америка и Канада, кога сите услови од примирието постигнато со Киев ќе бидат исполнети. Групата, иако го поздравува договорениот прекин на огнот од 5 септември и планот во 9 точки договорен во Минск, ја предупреди Москва дека во случај планот да не биде спроведен во целост, може да следат нови санкции. 4 грци и 2 државјани на Бугарија биле уапсени во Трикали поради сомневање за трговија со деца. Имено преку нивната добро организирана мрежа учествувале во продажба на 11 деца на парови кои сакале да посвојат деца. Полицијата соопштила дека била разбиена групата која функционирала на територијата на цела Грција. Се претпоставува дека ги убедувале бремените бугарки кои најчесто биле немажени да ги продадат своите деца. Помеѓу уапсените има еден грчки адвокат и нотар. Француската влада реши да тргне во жестока борба против пушењето и има намера да воведе неутрални кутии со цигари кои досега се воведени само во Австралија. Кутиите за цигари ќе бидат стандардизирани и одсега ќе имаат ист облик, големина, боја и видови на буквите. Покрај тоа на кутиите ќе бидат повпечатливи здравствените предупредувања, проследени со шокантни фотографии и слогани. Европската директива бара од тутунските компании да покријат 65% од просторот на кутиите со здравствени предупредувања. Планот во Франција е насочен кон намалување на бројот на млади пушачи. Сега и за времето во деновите од викендот. Какво ќе биде времето утре во Европа? За времето утре на Балканот. Какво ќе биде времето утре во Македонија? Следува временската прогноза за времето утре во регионот. Какво ќе биде времето утре во Битола? Следува временската прогноза за следните денови во Битола. Какво ќе биде утре времето во Ресен? Следува временската прогноза за следните денови во Ресен. Евеа прогнозата за времето утре во Прилеп. Какво ќе биде времето во наредните денови во Прилеп? Какво ќе биде времето утре во Кичево? Следува временската прогноза за следните денови во Кичево. Овде, почитувани гледачи, завршуваме. Имајте пријатен викенд.